Мерката за самовработување постигна рекорд со 6045 поднесени апликации, што е доказ дека граѓаните имаат желба, знаење и доверба да изградат сопствен бизнис, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Поради големиот интерес, Министерството за економија и труд, заедно со Агенцијата за вработување, и предложија на владата ревизија на планот, со што беа обезбедени дополнителни 300 милиони денари, од кои 161 милион преку ребалансот, за ниту еден потенцијален предприемач да не остане без шанс. Се прераспределија дополнителни 300 милиони денари. Со тоа се додадува уште 161 милион денари обезбедени преку ребалансот на буџетот, само со една цел, ниту еден потенцијален предприемач да не остане без шанс. Ова мерка е истовремено и силен инструмент во нашата стратешка борба против невработеност. Од 6045 апликации, 3296 се од млади под 29 години, што е особено позитивно, оценува министерот за економија Бесар Дурмиши. Финансиската помош е значително зголемена, 7000 евра за лицата над 29 години и 10.000 евра за младите под 29 години. Како второ се прави прво се прави ова селекција, второто се гледа кој вид на работата ќе ја завршат. Например, ако е производство, ќе има предност од другите видови или другите дејности на работата. Ќе има тие предност ако го споредиме со трговија, да речеме. Директорот на Агенцијата за вработување вели дека покрај финансиската помош се нуди и професионална поддршка, менторство и насоки за успешно водење на бизнисот. Првите дименисте песне gjithashtu mundësuan bashkimin e dy përfituesve në shoqat me përgjegjësi të kufizuar dhe mbështetja financiare arrin deri në 20.000 евро. За оперативниот план за оваа година се издвоени 40 милиони евра, што е за 7,5 милиони евра повеќе од минатата година. Овие средства се очекува да опфатат 16.507 лица. Кај стартапите, доколку не успеат да го одржат отворениот бизнис 2 години или решат да го раскинат договорот, во првата година треба да вратат 80% од средствата, а во втората 60%.